Холандскиот и светски познат кинематографер Роби Милер е добитник на наградата за животно дело Златна камера 300 на овогодинешното 37-мо издание на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки. Оваа престижна награда на 3 јули на отворањето на ретроспективната изложба Мајсторот на светлината на Роби Милер ќе му ја додели новиот директор на фестивалот, Благоја Куновски, во придружба на уметничкиот директор Евгенија Теодосиевска во Амстердам. Што се однесува до опусот на Роби Милер, во него има над 80 филмови со кратките од стартот на кариерата и потоа повеќето целовечерни играни филмови, како и 15-тина телевизиски филмови како дел или со серијали, епизоди или специјално правени. Ние со оваа награда не само што му се одолжуваме на Роби Милер, сакаме неговиот живот да добие уште една звезда која ќе го следи, ќе му дава спокој. Поврзаноста на Роби Милер со фестивалот Браќа Манаки на овогодинешното издание всушност има и своја символика во одбележување на 20-годишниот јубилеј, кога за прв пат на 17-тото издание во 1996 година учествуваше со филмот Спроти брановите. Бидете сигурни дека сите планирани програмски содржини квалитетно ќе ги исполниме, како и секогаш со сите овие 37 изданија. Ќе бидеме следбеници на она што значи досегашни изданија на фестивалот, со голема почит на сите кои што досега го подготвувале. Новото раководство информираше дека дополнително ќе одржат пресконференција на која ќе го објават името на филмот со кој ќе се отвори фестивалот на 10 септември во Битола.